15 вработени во општинската администрација добија отказ од градоначалникот Аце Коцевски, обвинија денеска од општинскиот комитет на ВМРО ДПМН. Од партијата состав дека целта на Коцевски било да ги отпушти од работа и да ги остави нивните семејства без екзистенција, оти не биле членови на СДСМ. Причината за отказите велат е само тоа што се вработени од претходната локална власт, со што Коцевски докажал дека не му е важен квалитетот на услугите за граѓаните, ниту реализацијата на веќе започнати проекти. Коцевски ги испрати овие лица во агенцијата за вработување за да се пријават како невработени. Нивниот единствен греф е тоа што не биле вработени во општината додека кога СДСМ биле на власт. Без никаква издржана причина и без никакво оправдано образложение на луѓе кои подолго време стручно и совесно работеле во општината им ја даден отказ од работа. Дел од нив работеле во области од голема важност за нашиот град, како што се градежништво, сообраќај, култура, животна средина и така натаму. Според нашите информации, отказ добиле инженери и други стручни лица за кои во моментов општината нема соодветна стручна замена. Градоначалникот Коцевски пак тврди дека отпуштените се дел од вкупно 41 времено ангажирано лице од претходниот градоначалник. Според него, за овие лица не бил распишан оглед трајно вработување, па сега ВМРО ДПМН, како што рече, си ја пере совеста бидејќи претходниот градоначалник не им обезбедил место во систематизацијата. Обвини дека претходната власт грубо го кршела законот за административни службеници, па времено вработените добивале статус на државни службеници. На времено вработените лица им биле давани задачи кои вклучуваат бесправно давање на статус на државен службеник, работа на управна постапка и подпишување на важни документи, со што грубо се прекршени речиси сите членови на Законот за административни службеници. Уште полошо е што ангажирани се лица без соодветни компетенции на одредени работни места, како што налага законот. Со ова, општината и граѓаните постојано биле доведувани во опасност да бидат оштетени во евентуални управни постапки, затоа што ставале потписи на документи за кои немале право тоа да го прават. Токму за плати на овие лица, информира Коцевски, општината трошела над 950.000 денари месечно, што според него е една од причините за долгот на општината од околу 2,7 милиони евра. И денеска повтори дека нема да дозволи земање плата заради партиски заслуги. Неколку раководни места во општината допрва ќе се пополнуваат, па ги повика меѓу останатите и овие лица на кои им е прекинат работниот однос да конкурираат за некој од нив.